Кои се наодите на Хелсинскиот комитет за состојбите во затворите во светлина на вчерашниот извештај на Народниот правобранител? Хелсинскиот комитет во последните години, да речам некои 7-8 години, нема пристап до казнено-поправните и воспитно-поправните установи во смисло на тоа да може да влегува, да врши контрола на условите, третманот, исхраната, ризичните групи како што се зависниците. Таа улога му е дадена на Народниот правобранител, тој единствено може да влегува ненајавено во секое време и да ги посети сите простори во казнено-поправните и воспитно-поправните установи. Меѓутоа, до Хелсинскиот комитет во континуитет пристигнуваат представки од затвореници и од притвореници, кои што најчесто се однесуваат на условите во затворените институции и тоа највеќе за затворот Идризово, кој што представува најголем затвор во Република Македонија, но и рак рана кога зборуваме за пенитенциарниот систем. Имено со години наназад и Комитетот против тортура, кој што ја посетува од време на време Република Македонија и ги посетува затворените установи, доставува препораки до државата, кои што за сите овие години не се имплементирани, односно не е подобрен статусот на затворениците, кога станува збор за сместувачките услови. Сместувачките услови се најгорливото прашање, не само од аспект на хигиената, туку и од аспект на пренатрупаноста. Пренатрупаноста, јас морам да истакнам дека представува своевиден облик на тортура, со оглед на тоа дека не има возможен хуман и достоинствен престој во затворените установи. Ние во неколку наврати сме констатирале дека осудениците во Република Македонија фактички се два пати казнети. Прво поради тоа што има нели попречена слободата на движење, а второ бидејќи се соочуваат со навистина катастрофални услови во местата каде што се сместуваат, односно во казнено-поправните установи. Ние имавме прилика единствено да ги посетиме воспитно-поправните установи во Тетово и во Охрид, каде што се сместуваат малолетниците. И тоа таа прилика ни се пружи преку проект кој што беше изведуван во соработка со Дирекцијата за извршување на санкции. Хелсинскиот комитет ја имаше улогата на мониторинг партнер, односно ние ги посетувавме овие установи за да утврдиме дали Дирекцијата за извршување на санкции и воспитно-поправните установи ги спроведуваат активностите на начин предвидени во самиот проект. Тој беше проект фактички на Холандскиот Хелсински комитет кој што се изведуваше во Република Македонија. Во последно време, јас со Народниот правобранител ја воспоставив соработката и подпишавме меморандум за соработка, односно Хелсинскиот комитет сега ќе биде вклучен во посетите кои што Народниот правобранител, односно Националниот превентивен механизам, ќе ги изведува во казнено-поправните и воспитно-поправните установи во државата. Кои чекори активности ги превзимате како Хелсински комитет во однос на овие установи? Дали имате нешто ново да изобщите на јавност? Значи, ние во континуитет известуваме за условите, зашто добиваме информација од самите осуденици. За сите овие години мене ми беше дозволено само да ги посетувам по нивно барање, најчесто политичките затвореници кои што нели беа жртви од овој режим, од режимот кој што нели владееше со државата 11 години. Истото беше случај и со притворениците. Сеа постои разлика помеѓу затворот Идризово и затворот Шутка. Во затворот Шутка, каде што вообичаено ги сместуваат, каде што се спроведува мерката притвор, немав забелешки по однос на третманот, условите се исто така многу лоши, меѓутоа не добивавме поплаки од типот на оние кои што ги добивавме за затворот Идризово. За затворот Идризово многу често ни стигнуваат поплаки и од женското оделение, каде што според наводите на осуденичките постои нееднаков третман на затвореничките, дискриминација, дека одредени затворенички се привилегирани, имаат посебни услови,
додека другите затворенички живеат и односно престојуваат во катастрофални услови. Затоа јас во континуитет го ја известував и дирекцијата за извршување на санкции, но и директорот на казнено-поправната установа и Дризова. Меѓутоа, односот на власта е познат. Граѓанските организации буквално беа маргинализирани, односно не постоеше каков било вид на соработка. И она мала соработка што постоеше помеѓу Хелсиншкиот комитет и дирекцијата за извршување на санкции престана во овој момент кога Хелсиншкиот комитет ја објави веста, односно објави информации околу водата за пиење во тогаш новиот затвор во Куманово. Имено ние тогаш добивме информација од затвореник дека водата во затворот Куманово е загадена. Ние спроведовме истражување, ја однесовме водата на испитување и се утврди дека во водата има повеќе видови бактерии кои што се опасни за здравјето на луѓето. Секако овие информации беа демантирани од страна на дирекцијата за извршување на санкции. Меѓутоа подоцна беа преземени мерки да се санира тоа во самиот затвор. Значи соработка со институциите кои што всушност треба да вршат надзор, тоа е Министерството за правда во рамките на кое има и посебна инспекција која што треба да врши надзор во овие установи, не постоеше. Ние се надеваме дека во периодот што доаѓа тоа ќе се смени, мајќи ја предвид заложбата на новата влада да ја одржува соработката со граѓанските организации. Споменав дека воедно и соработката помеѓу Хелсиншкиот комитет и Народниот правобранител на едно повисоко ниво, и јас се надевам дека ние ќе можеме многу по-конструктивно да работиме на овие области. Ви споменавте лицата кои што се во притвор во затворот во Шутка. Дали имате никакви наоѓи за оние лица кои што се задржани во полициските станици? Кога станува збор за полициските станици, морам да констатирам дека бројот на овие поплаки е драстично намален во изминатите години. Јас се сеќавам на времето кога и работев во Народен правобранител, кога се соочувавме со навистина голем број на представки, кога станува збор за полициското постапување. Од кога сум дојдена во Хелсиншкиот комитет, имавме такви представки за пречекорување на службените овластувања на полициските службеници, но не во тој обем. Мислам дека тука станува збор пред се и за притисокот кој што се вршеше врз полицијата, особено кога станува збор за употреба на мерките за присилба, но не можам да го пренебрегнам фактот дека за време на протестите, особено за време на протестите на Шарената револуција, Хелсиншкиот комитет забележа голем број на пречекорување на службените овластувања на полицијата, инцидентот, односно употребата на сила врз студентите пред студентскиот дом Кузман Јосифовски ПИТУ, за кој настан ние поднесовме кривична пријава, но немаме се уште одговор од обвинителството што се случува со таа кривична пријава. Поминавме, значи, еден период во кој што фактички се занимававме пред се со однесувањето на полицијата кон сите оние кои што го изразуваат својот револт на улиците, односно на протестите. Така да морам да констатирам дека постои одредена промена кога станува збор за повредите на правата во полициска постапка, за разлика од порано. Меѓутоа, она што се случува во затворите, особено во затворот Идризово, е нешто што навистина, нешто на што мора да му се стави крај. Вложени се многу пари од различни фондови, од европски фондови. Треба да се изврши ревизија за тоа како биле трошени тие пари. Моето лично мнение е дека тој затвор треба да биде затворен, дека треба да постои да се најде друга локација, потполно нова зграда, или овие простори кои што сега да се користат во потполност да престанат да се употребуваат и да се заменат со нови. Јас не знам новата влада каков пристап ќе има кон овие прашања, но морам да потенцирам дека ние планираме во периодот што доаѓа особено да работиме на овие прашања, бидејќи, знаете, состојбата со затворите во суштина со огледалото
во една земја како се почитуваат човековите права. Два месеци по падот на Груевски, дали забележувате некакви промени во оваа сфера или сепак тоа ќе биде подолготраен процес? Тоа е процес и тоа ќе биде долг процес. Пред се затоа што тука има сериозни финансиски импликации. Ќе мора да се направи навистина план како тоа да се изведе. Како дел од установите кои што веќе, јас навистина мислам дека дури не можат ни да се реновираат и дека ќе има некаков ефект од нивното реновирање, како ќе се справи државата со тој проблем. Меѓутоа, тука доаѓаме и до проблемот со самите суди, кои што многу ретко ги користат алтернативните мерки, многу често ја употребуваат мерката притвор и поради тоа ние се соочуваме со таква пренатрупаност во казнено-поправните установи. Значи, тоа не е проблем само врзан со пенитенциарниот систем, туку е врзан непосредно и со функционирањето на правосудните органи. Тоа е еден мозаик кој што не можете да го разгледувате посебно. Јас се надевам дека реформите кои што ќе се случат во Македонија, дека ќе придонесат и за тоа да осудениците навистина имаат хуман и достоинствен престој во казнено-поправните и воспитно-поправните установи во земјата.